Лидерот на владеачката партија, Никола Груевски, денеска се обрати пред 1300 делегати кои треба да го изберат претседателскиот кандидат на ВМРО-ДПМНЕ за престојните избори. Пред делегатите, тој истакна дека сите нивни одлуки како партија се темелат на довербата која ја имаат од граѓаните, а денеска се собраа да донесат одлука да го изберат правиот претседателски кандидат. Груевски пред делегатите посочи дека сите четворица кандидати, Ѓорѓе Иванов, Јове Кекеновски, Божидар Ночев и Ставре Џиков, ќе имаат свое обраќање пред нив, за да им ја покажат својата визија и програма. А тие имаат задача да го дадат својот глас за оној кандидат кој во нив ќе влее најмногу доверба. Водачот на ВМРО-ДПМНЕ им порача на делегатите дека тие денеска бираат обединувачки фактор, зрела и одговорна личност која ќе ја обедини Македонија и ќе работи за сите граѓани. Слушнете дел од обраќањето на Никола Груевски на денешната конвенција. Дами и господа, денес имаме номинирани четири кандидати за кандидати на партијата за претседателски кандидат. Јас бев присутен на првата конвенција на претседателскиот кандидат, откако на претседателските кандидати, откако тој се бира на непосредни избори, точно пред 20 години, во 1994 година, во истата оваа сала. На оваа денешна конвенција и на таа тогаш имаше по најмногу пријавени кандидати од сите други конвенции. Сите четворица кандидати имаат своја шанса за претставување пред вас. Всушност, дел од нив ви се познати како личности и од претходно, и не само вам, туку и на севкупната јавност која следи политика. Денес ќе можат и да ја претстават својата визија и својата програма пред самите вас. Секој имаше и има демократска можност да се искаже, да агитира, да лобира, да се претставува. Некои од нив добиваа јавна поддршка од различни поединци. Но денес е посебен ден. Денес партијата прави избор. Денеска слушнете ги нивните излагања и на база на кажаното, но и на база на нивните лични карактери, капацитети и на база на вашата убеденост и чиста совест, гласајте за оној кој ќе ви влее најмногу доверба, а потоа да се обединиме околу победникот. Не заборавајте дека цела држава чека на нашата одлука. Мораме да го повлечеме најдобриот потег, вистинскиот избор. Најголем дел од вас, вие сте делегати на партиската база и имате одговорност и кон неа. Но не заборавајте и кон сите граѓани на државата, кои очекуваат како и досега зрела и одговорна одлука на ВМРО и избор на најдобриот за Македонија. Нашиот избор е Македонија.